Сообраќајната култура е речиси примитивна и во секој момент ризична за сите учесници во сообраќајот. Сообраќајната култура ни е многу ниска. Не се внимава на знаци и после чудиме се зашо настанале сообраќајки, чудиме се зашо настанале жртви. Па, минимална. Никаква. Па, сообраќајната култура никаква, никој не почитува ништо. Добра е сообраќајната култура. Ако се шофери сите како нас, двајца, најдобро е. Од друга страна, возачите за пешаците тврдат дека се разочарувачки неодговорни. Пешаците се криви, не само возачите. Минат дека и падне, не мине никој на пешачки премин. Сите гледат дека му е позгодно, пократко, таму си помине. Га и овој ниво дека нај. Па не е баш нај-нај. Треба да минат на пешачки, мислат дека имаат предност дури од тротоарот. Како пешак се сметаат дека треба да минат и на сред улица и ние мора да застанеме. Парадоксално во случајов е тоа што станува збор за исти луѓе кои во денот по неколку пати си ја менуваат улогата, поради што заклучок од почетокот на овој прилог е неминовен. Секојдневно се контролираат, опоменуваат и казнуваат и пешаците и возачите, а секојдневно се изрекуваат и казни во насока на подигање на нивото и културата на безбедност во сообраќајот. Велат од секторот за внатрешни работи Штип. Сите предуслови за безбеден сообраќај се исполнети и со вертикална и со хоризонтална сигнализација. Останува на учесниците да ги почитуваат. Велат од Одделението за безбедност во сообраќајот.